И покрај извештајот на Светската банка во кој се нотира дека пензискиот фонд во Македонија не одржлив бидејќи скоро 90% од вработувањата се државно стимулирани, односно за нив придонеси не плаќаат ниту фирмите ниту државата. Вице-премиерот за економски прашања смета дека важно е што се отвораат работни места. Она што е важно дека со сетот на мерки кои што сме го имале, сме креирале нови работни места. Истите мерки им се на располагање и на други влади. Битно е да најдете начин како да го избалансирате буџетот. На прашањето дали државниот пензиски фонд се уште должи пари на приватните пензиски фондови, Пешевски вели дека не и дека тоа што било должено било исплатено. Државниот пензиски фонд должеше пари на приватните пензиски фондови, тоа големи суми. Дали ги должи сега? Дали должи? Јас тоа, еве јас би требало вас да ме прашам, дали сега должи? Јас колку што знам не. Тоа што било должено било исплатено. Првиот финансиер Кирил Миновски смета дека во моментот владините политики даваат резултати. Ги упати новинарите убаво да го прочитаат извештајот на Светска банка. Не постои опасност за функционирањето на ПИОМ. Околу тие извештаи треба малку подобро да се прочитаат извештаите и посеофатно, не да се издвојуваат определени зборови или определени реченици. Инаку пресконференцијата во владата беше свикана поради рангирањето на Македонија на 10-то место во светот по условите за водење бизнис на Светска банка во Doing Business. Земјава е за две места подобро рангирана од лани. Македонија највисоко рангирана во категоријата почнување бизнис е на 4-то место во светот. Во категоријата плаќање даноци е на 9-то место, додека во категоријата заштита на малцинските инвеститори на 13-то место. За издавање на градежни дозволи рангирани сме на 11-то место во светот.